38 сезонци од Македонија и Бугарија кои тргнале на работа во Швајцарија, без образложение се симнати од авионот за Цирих само 10 минути пред полетувањето од аеродромот во Софија. Меѓу нив најмалку 11 лица се од Делчево кои имале уредна документација, работни визи и негативни тестови за COVID-19. Тие уредно ги поминале македонско-бугарската граница и пасошката и аеродромската царинска контрола, но летот за Цирих не им бил дозволено да се качат. 10 минути пред влегување во авионот да се влезе, доаѓа некој службеник, односно не знам што е во компанијата и кажува дека не можете вие да патувате, никакви причини, не кажува дека немате престој, немате целата документација ја има што патувавме, но не сакаше ништо да слушне ни телефонски разговори од газдите кои што се во Швајцарија. Не сакаше да никакви документи да гледа, едноставно нити дозволија да се правно реагира. Вкупно влез во авионот им е оневозможен на 11 патници од Делчево, еден од Струмица и на 26 бугарски државјани. Значи, кој се случува тука, 50 човека сме се купили билети и не напускат. Имаме адресна регистрација, мога да го покажа, и од посолството също имаме, че може да од Берн също да работим. Със същите документи заминаха хора, но днеска стана така, че нема как да заминем. Имаме и паспорт швейцарски с право на работа. Одлуката на Ер Бугарија да не им дозволи влез во авионот на дел од патниците за одбиените е и нејасна и неразумна, па тие најавуваат и тужби за компанијата. Ова што се случи вчера, значи ова што се случи вчера е нечовечки, тоа е нехумано, тоа што се случи не знаем од која причина е. Значи ќе преземеме правни дејства, бидејќи сега сме во карантин, не можеме ништо да делуваме, 14 дена, но ќе преземеме правни дејства, тие стресови, финансиски средства, сето она да самата компанија се сночи. Делчевските граѓани во моментов се во 14-дневна изолација. Наместо на печелба, периодот што следи тие ќе го поминат без работа и дома, така што освен за дискриминација и понижување, тие веројатно од компанијата ќе бараат и оштета за изгубена очекувана добивка.